Талат Џафири контра Димитар Ковачевски. Новиот мандатар вели дека не го интересираат ставовите на неговиот предходник и дека во предлогот за состав на техничката влада ќе ги стави министрите номинирани од ВМРО-ДПМН. Ова, според познавачите, е само уште еден доказ кој пали гаси во власта, дека ДУ има поголема моќ од СДСМ и во суштина управува со процесите. СДСМ нити е во позиција, па нити пак има желба за било што да кажува, таа само слепо ги следи наредбите и договорите кои ги дава ДУ. Се слуша сето она што ќе го каже владеачката партија ДУ и само СДСМ го следи тој принцип. Дел од политичките аналитичари вела дека СДСМ поради катастрофалниот рейтинг прави се што од нив бара ДУИ во обид да ги одоброволи да излезат со заеднички листи на предстојните избори, со што, колку толку, би се амортизирал неизбежниот пораз. Без разлика на желботеката на политичките партии во однос на техничка влада и нивните потези, според познавачите, едно е сигурно, техничка влада ќе биде формирана, така налага законот. Не постои никаква можност, теоретска можност да владата во понеделник не биде изгласана, техничката влада да не биде изгласана, заради тоа што тоа е договорено и согласно законот кој владе во Македонија. Откако ВМРО-ДПМН се изјасни дека нема да гласа Талат Џафири да стане премиер, Димитар Ковачевски се закани дека нема да бидат номинирани предлозите за министри од опозицијата, што во суштина е спротивно на законот за техничката влада, и на кој СДСМ во 2016 не гласаше за тогашниот кабинет на Емил Димитриев, а тогашните министри за внатрешни и за труд и социјала, Оливер Спасовски и Фросина Ременски, дури не беа ни присутни во собранието кога беа избрани. ВМРО-ДПМН со месеци бараше да се донесат законски измени да се укине техничката влада, но СДСМ и ДУИ не го прифатија тоа, пред се заради нивниот коалициски договор во последните 100 дена од мандатот, Македонија да ја предводи премиер, предложен од ДУИ.